Шумската полиција е орган кој е повеќе таргиран од граѓаните, дека највеќе кривац за кражбите на шумите е шумска полиција. Ја не мислим така. Значи, може да ги фалам дека највеќе се бринат да не се крадат шумите. Значи, поставеноста на чување на шумите, внатрешност припаѓа на Национални шуми, секторот шумочуварска служба. После мотопатролно чување на шумите е надлежност на шумска полиција, а иста надлежност е и на МВР. Сега, кога гледаш број на вработени, спремноста на институциите со човечки ресурси, со друга опрема за работа, значи, шумска полиција во тој дел е најмали кривац за моменталната состојба во шумите на нашата држава.